Почитувани, вчера со пародијата на младите од ВМРО-ДПМНЕ повторно бевме сведоци на агресивното и недемократско однесување на власта, која иако се обврза за фер и демократски избори, тоа не го почитува. Според изборниот закон, забрането е во кампањата да се инволвираат малолетните лица, но тоа очигледно не важи и за ВМРО-ДПМНЕ. На сликата јасно се гледаат лица кои се помлади од 18 години. Младите малолетници, членови на оваа владеачка партија, вчера лепеа нивна плаката на наш билборд, што според законот е казниво. Затоа ние сме приморани против нив да поднесеме прекршочни пријави до СВР Битола и до Основниот суд во Битола. А до градоначалникот Владимир Талевски и до нашите колеги од ВМРО-ДПМНЕ апелираме да покажат разум и да ги почитуваат правилата за фер и демократски избори, бидејќи тие можат да сносат одговорност за некоректното однесување и инволвирање на малолетните лица во изборната кампања.